петмина судии обвинети во предметот Титаник 2 останаа без судискиот имунитет. Судскиот совет денеска ја донесе одлуката по барање на кривичниот суд, односно од судиката Верка Петковска. СЈО ги товари обвинетите дека како управни судии ја злоупотребиле службената положба, кога одлучувале по жалби за изборни нерегуларности на локалните избори во 2013 година. Донесена е одлука за одземање на имунитетот на судии. Ова е кратко официјално известување од судскиот совет објавено на веб страницата. Денешната одлука на судскиот совет со која им се одзема имунитетот на судиите изненадување за јавноста, бидејќи предречиси една година председателот на советот Зоран Караджовски на пресконференција тврдеше дека СЈО врши притисок врз судската фела кога ги повикало управните судии на распит. Караджовски тогаш потсети дека судија не може да биде кривично гонет за судска одлука. За оној што не знае да кажам дека точката 1 на амандманот 25 од Уставот на Република Македонија предвидува дека судија не може да биде повикан на кривична одговорност за искажано мислење и одлучување при донесувањето на судските одлуки. Караджовски денеска ги избегна медиумите, а за имунитетот на судиите се одлучуваше зад затворени врати. СЈО досега не побара притвор за судиите, туку мерки на предпазливост кои кривичниот суд и апелација ги одбија како неосновани. Според информациите во јавноста, судиите се повикувале на имунитетот уште кога беше отворена истрагата. Освен управните судии, во истиот предмет обвинети се и четворица членови од Државната изборна комисија и лидерот на ДПА Мендух Тачи. Во една од објавените бомби се слушаше како Тачи на својот сопартиец во ДИК Бедредин Ибраими му нарачува да гласа за приговор за изборни нерегуларности по предходен разговор со поранешниот шеф на УБК Сашо Мјалков.